Добар ден, го гледате неделното движење на глобалниот финансиски пазар. На почетокот на оваа недела, американскиот долар порасна на двонеделен максимум во однос на група контравалути, одражена од изјавата на Џенет Јелен, председателката на Федералните резерви, кај можно во блиска идина да дојде до подигање на каматните стапки. Иако не беше спомнат конкретен термин, подпредседателот на ФЕД, Стенли Фишер, смета дека тоа би можело да се случи до крајот на оваа недела. Среди недостигот значајни економски извештаи, валутниот пар евро-долар на почетокот на оваа недела стаменуваше под доминантно влијание на американската валута. Во Велика Британија беше објавено дека во текот на месец јули дошло до зголемување на бројот на издадени граѓански комерцијални кредити, но тоа не беше доволно за да се исполнат очекувањата. Британската фунта сепак остана стабилна во однос на доларот по силниот пат што се случи минатата недела. Швајцарскиот франак продолжи да слабе во однос на доларот, покрај силниот долар на растот на валутниот пар долар-франак, влијание имаше и зачувачкиот КОФЕ економски барометар, која мери стапката на раст на швајцарската економија. Во Јапонија, официјалните податоци покажаа пат на потрошувачката на домакинствата од 0,5%, што беше пониско од очекувањата, а истите податоци покажаа и успорување во однос на минатиот месец. Јошахиде Суга, еден од најблиските соработници на премиерот Шинзо Абе, сигнализираше спремност од страна на Централната банка да интервенира повторно доколку за тоа има потреба. Цената на златото и натаму се бори, тргувајќи се во близина на петонеделниот минимум. Инвеститорите на овој благороден метал внимателно го очекуваат извештајот за вработеноста во САД, кој ќе биде објавен во петок, за да би добиле евентуална потврда за правецот на едната монетарна политика на Федералните резерви. Посебно поминато неделниот одговор на Џенет Јелен, каде таа даде јасна подршка на очекувањата за подигање на каматните стапки. По краткотрајното оправување на почетокот на оваа недела, цената на суровата нафта нагло падна во вторникот. Покрај силниот долар, причина за ваквиот пат беше изјавата на заменик министерот за нафта на Иран, каде беше изразена желбата тие да го зголемат дневното производство на нафта од 3,8 на 4,75 милиони барели. Цените на американските акции ја започнаа оваа недела со раст, подражен од оптимизмот околу позитивната ситуација во американската економија. Вниманието на инвеститорите беше насочено и кон Европската комисија и незината одлука против Apple, со која Apple ќе треба да исплати 13 милиарди евра во име на корпоративен данок на Република Ирска поради неадекватност во претходниот договор за корпоративен данок меѓу Република Ирска и компанијата Apple. Погледавте неделниот пресек на движењето на глобалниот финансиски пазар.